Почитувани гледачи, добре дојдовте во најновото издание на естрадниот магазин Естрада Плус. Денешната Естрада Плус ќе биде малку поразлична од останатите, а поводот е снимањето на новогодишното шоу на ИМ Продукција. Во шоуто учествуваат бројни музички имиња од македонската естрада. Вие ќе имате можност во следниот период да уживате во нивните песни. А во ова издание на естрадниот магазин ќе ви пренесеме дел од атмосферата и еве што изјавија нашите музичари за камерата на ИМ ТВ. Маријан, колку си задоволен од сета забава која што ете ние ја приредуваме на некој начин? Добре, добре, добра организација, брзо оди, не се чека како изминатите години. Ланчано, значи, се е под конец, доста изработивме до сега и до крајот мислам дека ќе биде многу брзо и сите ќе бидеме задоволни. Нема да не фани некое ни едно време. Токму тоа е и намерата, значи се да биде побрзо реализирано и убаво направено. Фала Бог, за сега е, значи, кажав, супер. Ние бевме меѓу првите, така да и вечерва не очекуваат настапи, така да мора да бегаме да се вратиме. Сега за сега е супер. Оваа година еве завршува. Супер како и секогаш, овде кога доаѓам во Охрид на овие новогодишни, некако прекрасно се чувствувам заедно со ИМ ТВ телевизија и вашата прекрасна екипа, бидејќи имате најубави водителки, на чело со тебе и останатите. Ти благодариме за убавите зборови. Како помина 2018-та за тебе? Дали си задоволен? Јас сум задоволен, да, и тоа презадоволен. Мислам дека откако почнав да пеам, оваа година ми е така најтурбо, да кажам. Па како да кажам, прекрасно како секогаш со нашите колеги од естрадата се забавуваме прекрасно и мислиме дека уште еуфорично и новогодишно, како да кажеме. Еуфоријата веќе почнува да не фаќа. Почнува, така е. Мене ми е многу драго што и во добро и во лошо ИМ ТВ тука е, да споделиме најубави моменти и да пренесеме секаде низ светот, бидејќи насекаде се гледа и се слуша песната преку ИМ ТВ. И многу ми е драго што секогаш се трудат да има новогодишни емисии. Ете, моменталната ситуација е таква каква што е, но ние од песната никогаш не се откажуваме. Така да, одлична организација, убава дружба, многу млади надежи и многу убаво расположение. Здраво, здраво, добро вечер, поздрав сите. Мора да кажам, среќни новогодишни празници. Благодариме на поканата, уште еднашка, многу сте љубезни. Девојки со мене вечерва да славиме, се на нозе да се крене, џумбуш да направиме. Ајде, девојки, со мене вечерва да славиме, се на нозе да се крене, џумбуш да направиме. Ајде, ајде, друштво мое, нека видат џумбуш што е, да се игра, да се пее, овој живот вечен е. Прекрасна вечер, како што може да видиме. Се забавуваме сега за сега, па све пожешко и пожешко доаѓа. Така, кои песни до сега ги изведе, да им откриеме на нашите гледачи? Па, две песни снимав вечерва за новогодишната програма. Едната е Клета судбина, другата е песна која што пред два дена ја снимав и се вика Секој ден. Се надевам дека ќе им се допадне на гледачите. Прекрасно друштво, прекрасно дружење, многу колеги, многу пејачи, пејачки, многу групи, прекрасно е, стварно прекрасно е. Многу, малку е жешко, ама сепак е добро. Вечерва прекрасно си поминувам, бидејќи организацијата е навистина на највисоко професионално музичко ниво, така да едноставно и јас се вклопив во овој прекрасен амбиент и едноставно секогаш е убаво кога сум во друштво со екипата на ИМ Продукција. Браво, навистина морам да кажам дека прекрасно си поминуваме. Убаво е чувството кога сите колеги сме собрани и овие се ретки моменти кога можеме сите заедно да снимеме, нели, од професионалниот аспект, да ги снимиме нашите песни, а воедно и малку приватно да се подружиме, да си поприкажеме кој, каде, кога, зошто. Еве сега се, нели, ближат новогодишните празници, уште неколку дена не делат и така да се е под контрола. Пред се да ти се заблагодарам за прекрасните зборови. Секогаш тука е прекрасно, покрај вакви луѓе, покрај ваква продукција. Навистина, секогаш е прекрасно да се соработува со вакви перспективни луѓе. Па да ви кажам, супер си поминуваме како што гледате, се дружиме колеги, слушаме нови песни, сега пред Нова година сите снимаат по нешто, така да супер е, се тип-топ. Тимчо, како си поминуваш ти вечерва? Фантастично, Добро вечер на сите гледачи на Ин ТВ. Среќна Нова година, многу здравје и љубов во истата. Прво здравје. Ако нема здравје, нема ништо. Одлично, како може да си поминуваме оваа прекрасна атмосфера, македонската естрада, Бога ми, во ретки прилики вака се собира и заслужува ова секакви поздрави, апсолутно. Пусти да се пари проклети, јас сум овде само тугинец, мајка стара чека на порти, да го гушне синот единец. Пусти да се пари проклети, јас сум овде само тугинец, мајка стара чека на порти, да го гушне синот единец. Нема тука домови, од родна куќа помили. Мајка тука јас не прегрнав, сам на светов навек останав. Мајка тука јас не прегрнав, сам на светов навек останав. Пусти да се пари проклети, јас сум овде само тугинец, мајка стара чека на порти, да го гушне синот единец. Па јас, да ти кажам искрено, си поминуваме фантастично, забавно, баш новогодишно. Така, Никола, ти како си поминуваш вечер? Супер, атмосферата е одлична, сите се тука познати, нели, пеачи, пеачки, групи, така, супер. Одлично, убаво организирано од Ване. Се надеваме дека нови две композиции настапивме, се надеваме дека ќе им се допаднат на сите. Па, супер, весело, предновогодишно расположени. Уживаме, забавуваме со нашите драги колеги тука, па и со најдобрата продукција на Ин ТВ, еве да ги поздравиме сите. Нормално, ова е една убава еуфорија што секоја година, дали останало во нас дека од деца сме растени, па кога ќе доеше, нели, Нова година, Божиќ, има некоја радост во нас. И така е, сега истото чувство ми се раѓа, празнична еуфорија. Супер е, одлично. Дали ти се допаѓа и нашата организација? Одлично, супер, ба. Стално Ин ТВ си има одлична организација за вакви работи. Навистина прекрасно е овде, преубава е атмосферата и вакви дружења ни требаат повеќе, да бидам искрена, да. Така. Пошто ќе ја паметиш оваа 2018-та, која е веќе во заминување? Па дефинитивно по многуте настапи. После мене, која ќе љубиш, која ќе сакаш после мене? После мене ќе плачеш во себе, ќе жалиш за мене и за нас. После мене твојата тага, твоите порази ги броиш. После мене никоја нема, еј, во срце да те погоди. Прво да ве поздравам. Поздрав до Ин продукција, до целата екипа и до поканата, значи, благодарам за поканата за новогодишната емисија. Преубаво беше дружење, значи, со сите колеги, колешки, бендови, цела Македонија. Преубаво. Да. На некој начин естрадата во оваа прва вечер, секако и уште една ќе имаме, но во оваа вечер одбрани музички имиња, можам да кажам. Баш така, баш така. Мило ми е и почестен сум што сум баш оваа вечер. Да. тука со вас. Одлично е, атмосферава е веќе како да е точно Нова година, моментално. Да. Ние си правиме Нова година веќе. Точно, веќе. За нас ние повеќе пати Нова година во овој период декември. Одлично, одлично. Сѐ е прекрасно, сѐ е прекрасно организирано. Супер. Супер, без коментар. А отпеавте, што отпеавте, која песна? Па, нашата прва песна. Така, како се вика? После тебе. Да ти кажам ја, топ си поминувам и поред вас, се знае, журка лудило секогаш. Песната наменски се совпадна. Затоа го кажав тоа. Со нас мора и да е така, уствари. Одлично, многу добра организација, преубаво. Супер, одлично. Ајде, еве, пошто ќе ја паметиш оваа 2018 година? Па морам да кажам прво по песната, зашто за прв пат снимив своја песна, прв сингл, најмногу по тоа. Пред сѐ, прво, добро вечер на сите. Ви благодарам на поканата што присуствуваме тука. Во име на цела група Фантастик Бенд, морам да кажам дека искрено сме изненадени од сѐ што се дешава тука. Морам да се пофалам, оваа година направивме и прва песна, Дари ми љубов, тоа е, значи, наше првенче за оваа година. Многу е весело, убаво, многу убаво, треба да се доживее. Кои песни ги изведовте? Изведовме Свадба јас да направам и А ти ме палиш. Америка, Австралија, Канада и Шпанија, сите да ве соберам, свадба јас да направам, свадба јас да направам, сите да ве дарувам, свадба јас да направам, мајка да израдувам.